Акција за пошумување организираа професорите и учениците од Средното општинско училиште „Гошо Виќентиев“. Засадени се околу 100 садници зимзелени, бор, елки и украсни дрвца на три локации околу училишната установа. Со тоа учениците уште еднаш го покажаа своето залагање за почиста животна средина и разубавување на училишниот двор. Екологијата е застапена често пати на моите часови, не само преку есеи и дискусии, често пати, значи, преку поттикнување на размислување, значи, како да се подобри животната средина, бидејќи, како што знаеме, ние, повозрасните генерации, веќе оставивме некој руиниран еколошки систем на целата планета и мораме да размислуваме и да ги насочиме младите кон тоа да размислуваат како да го поправат тоа, значи како за себе да состават една подобра животна средина. Едноставно, љубовта доаѓа како индуктивност. Прво кон себе си, кон татковината и кон човештвото. Значи, ако е само кон себе си и кон блиските, тоа би било егоизам. Тоа е целата поента, значи да се направи една смисла и насока на учениците да размислуваат во позитивен правец. Среќа имавме што и кај учениците имаше прием добар, сите беа ангажирани, се посадија денеска 100 дрвца, заедно и со колешката Павлина Атанасова, значи со нејзините ученици, оваа акција ја преземавме. Секаде каде што се обратив кај бизнис факторите во општината, кај сите за среќа наидов на успешен, на добар прием, значи дека сите сакаат да се подобри состојбата во која што се наоѓа целата наша планета, да се подобри животната средина и многу голема благодарност кон сите што учествуваа како донатори на овие убави дрвца. Највеќе до фирмата Амор, исто така до Алма, Шумско стопанство нешто додаде и очекуваме и други бизнис фактори во општината да се вклучат, бидејќи пуштивме барање до повеќе фирми. Учениците и професорите и во иднина ќе продолжат со ваквите активности со цел да придонесат за почист воздух и почиста животна средина. Целта е подигање на свеста кај учениците за почиста и поздрава животна околина, како и нејзино зачувување.